Земјоделците не фермаат ни казни, ни апели. Стрништа повторно горат во Чешиново Облешево и се закануваат да предизвикаат сериозни проблеми и пожари од поголеми размери. Веќе две години по ред, ова мала општина на истокот е причина за големи главоболки на кочанските пожарникари, кои во време на крајна жетва интервенираат на запалени стрништа и тоа по неколку пати во денот. Она што за време на летото се случуваше со пченицата, сега се случува со оризот, па честа слика во селата во Чешиново Облешево се неконтролираните пламени јазици. Последен пат нив ги имаше вчера, кога гореше поголема површина на што туку ожнеана оризова нива. Ова упатува на претпоставка дека палење на стрништата допрва ќе има, па пожарникарите по кој знае кој пат повторно излегоа со апел до земјоделците. Се апелира до граѓаните на општина Кочани да не палат оган на отворено, бидејќи и со самото палење на отворен простор и на самите стрништа може да дојде до опасност и до некои населени места кај што може да дојде до некои објекти, до такви работи. Инаку казните за палење на стрништата, односно намерно предизвикување пожар, се движат од 100 до 1000 евра. Доколку стрништето е во близина на шума, тогаш казните се до 2500 евра.